Килограм домат помалку за пиперка повеќе. Граѓаните секој ден со весела математика во маркет или на пазар. Храната одамна стана луксус, а граѓаните се повеќе осиромашуваат. Бројките дека само за преживување се потребни речиси 1000 евра не се само на хартија. Една прошетка по пазарите го покажува истото. Граѓаните велат оти платите и пензиите ги трошат само за храна, а минимално за да преживеат потребни им се на 30.000 денари. Па не знам ова што кажуваат во овие на ова негде околу 69-70 илјади. Али за тоа е мало. Со најдеш методологијата не се живее. На малите ништо, на големите може. Стига ли пензијата? Па благодарение што сме двојца, ние од тука. Со платите во Македонија добро ли се живее, може ли да се постигне? На граница. Јас сум пензионер, па испод 30 не. 30.000 велиме за храна или... За храна, за луксус нема. Луксус нема, само за храна. И трговците секој ден си одат со помал пазар. Зад камерите пазарџиите сведочат дека се помалку се купува. Килограмот станал грам. Како ги носат производите на тезга, така ги враќаат дома. Последните податоци од синдикалната кошничка покажуваат дека во март се потребни речиси 1000 евра само за основните потреби, а во однос на февруари трошоците пораснале за 1500 денари, најмногу поскапела храната. Според синдикатот, ова се должи веројатно на тоа што нема веќе замрзнати цени, оти и тоа што било замрзнато изминатите месеци беше на висока цена. Спасот се бара во законот за нефер трговски практики, но додека стапи на сила, односно за 6 месеци, проценката е дека кошничката континуирано ќе расте. Имајќи во предвид дека никој не може да ги заузди тие цени на трговците, односно трговците, не цените, не може и ние да предвидиме колку, меѓутоа на нашите показатели се дека ќе растат цените. Поготово во еден хаос, во предизбори и тоа што го користат политичарите овој рок од 6 месеци, ќе најде на проблем единствено работникот и граѓанинот да ги плаќа тие грешки и сето тоа ќе биде на негов грб. Нема никој да се дрзне да ги намали цените или да ги замрзне само затоа што сака да излезе во пресрет на граѓаните. Владата одлучи да престане да важи мерката за загарантирани цени која беше донесена минатата година на 20 септември, а власта упатува апели до трговците да се однесуваат фер и да не предизвикуваат ценовен шок. По усвојување на законот за нефер трговски практики, Министерството за економија подготви листа од 2500 производи кои ќе поевтинат дури за половина година. Дали листата е прифатлива за бизнисот за неколку дена треба да се произнесат од Стопанската комора. Од она што досега можеше да се види, листата содржи производи кои владата претходно ги сметаше за луксузни и за нив го зголеми данокот од 5 на 10%.